Дричо, мајмуне, да ти кажам сега нешто и на тебе. Сега, пред неколку дена, повторно од судовите, мудовите, беше отфрлена жалбата на нашите у Благоевград да имаат клуб, македонски клуб тамо. Нема таково малцинство. Кои се тие, вика, да ја уништат националниот карактер на нашата страна? Им ја одбија жалбата. Со навреди повторно кон македонците тамо. Мајмуне, кажи ми само една причина зошто би признал некое таканаречено малцинство во сопствената земја, малцинство што се кажува дека е малцинство на некоја соседна држава. Ако таа соседна држава не го признава мојот народ и мојот народ сака да го асимилира и сака да го смени неговиот личен опис, да го побугарчи неговиот идентитет, неговата историја, неговиот јазик. Мајмуне, кажи ми една причина зошто јас би прифатил било какво барање од таа држава и од тоа таканаречено малцинство. Велам таканаречено малцинство, затоа што многу од тие што се нарекуваат бугари, тука кај нас,